Општина Новаци се наоѓа во голема градежна експанзија, се асфалтираат улици, се поставуваат тротоари во повеќе населени места, се гради пешачка патека од главниот пат до селото Агларци, како и ракометно игралиште во селото Долно Агларци. Градоначалникот Котевски смета дека со низата проекти кои се спроведуваат и се спроведеа изминатиот период на територијата на Новаци, се постигнати големи резултати кои допринесуваат за подобрување на животот на граѓаните, а истите имаат една единствена цел, да се зголеми наталитетот и општината од рурална да прерасне во урбана општина. Почнуваме со да градиме тротоари во село Ѓермијан, исто и во село Бач, после во Новаци имаме тротоари кои ги градиме, чистење на каналот, помошниот канал од браната до село Гнеотино, патека, пешачка патека од главниот пат до селото Агларци и ред други такви, овај, тендери кои се објавени и кои се некои не се започнати, ама некои се започнати. На територијата на општина Новаци во моментов интензивно се одвива и асфалтирањето на регионалниот пат од селото Рапеш до Старавина. Во тек се активности за реконструкција на патиштата во селата Горно, Долно Агларци и Делбеговци, а исто така се работи на реконструкција на патот од Бач до Гермијан.